Добар ден, Димко, добар ден. Гледам, од Аргатлук доаѓаш. И како си помина денеска? Еми, фала му на Господа, така некако се помина денот, го поминам нешто. А ти бе, пријателе, оти така му викаш Димко само? А не личи да му речеш само Димко? Оти да не личи? Епа, мене ми е така името Димко, така народот ме завикал Димко, према човекот името Димко. Не бе, друго треба. Ти сега треба да те вика тебе Чорбаджи Димко. Шо е, па нели уба пара спечали од работава од Аргатлакот. Сега ти личи тебе Чорбаджи Димко. Чорбаджи, мојот чорбаджилак ништо нема. Туку, ако си ги пуштиме нозете кукушо ни е чергата, ќе поминеме некако зимава. Арно видиш, а? Епа, ај со радост да си ги арчите парите. Ај така. Сполајте. И вие со радост да си поминете. Ај со здрави. Ај со здрави. Пријателе, чекај малку. Ела. Ми текна нешто. Шо бе? Ми дојде една убава мисла. Си велам, оти ние да не му ги собереме парите на овој дебелоглав селанец, па потоа цела зима да ни работи за малку пари и корка леп, што се вели. Абе да те кажам право, пријателе, и мене иста мисла ми се развртени злат. Се думав дал да ти кажам, оти сакам сам да ја свршам таа работа. Мене не ми е прв пат, јас и на други така им правено. Вистина? Јас сакав, ама не знаев како. Жити мене, кажи како ќе му ги земеш парите? Сакаш да видиш? Да. Сега ќе му појдеме дома и ќе ти кажам како. Сега? Ќе му кажеме дека ќе бидеме ортаци, тројцата, јас, ти и тој. Да. Ќе дајме сите по малку пари, да речеме. Значи ќе му ги земе неговите цели пари, ние ќе дајме од нас троа пари, ќе собереме малце, така, да разбираш ли? И ќе почнеме некоја нова работа. После кој ќе спечалиме, ќе му кажеме дека ќе ги поделиме на 3 дела. Ама велиш, ќе сака тој тоа малку пари што го има да го даде онака? Абе, не бери га, еле, јас ќе ја наредам работа. Ајде ти само помеш, ајде. И сега, овие за ова, овие за ова, овие за она, оние... И на крај пак ништо не остана. Ништо, ама така ќе биде како јас што ќе кажам. Овие пари ќе ги чуваме за црни денови. Од нив не смее да се гиба додека не кажам јас. Арно. Ти како ќе кажеш, така нека биде. Ти си домаќин, ти ги печелеше, ти ги донесе, ти не раниш сите, ти како ќе кажеш, така нека биде, не останало. Се си мислам, жено, овие пари некако... Овие што остана? Да можам да појдам во град, да таму да зафатам некоја работа со нив. Пара на пара оди. Така. А вака ќе ги стискаме и на крај ништо од нив Пак ќе ги поарчим. Да, ништо од нив нема да остане. Ама не знам, јас за таа работа ништо не знам. Мене да ти кажам, умот дотаму не ми фаќа. Како знаеш така чиниш, јас не знам да ти кажам што да чиниш или да не чиниш. Не знам дали е човечки. Оти бе? Еми човекот уште не седнал што се вели, не се видел со жената, со децата. Ај утре да дојме. Абе, што те гледам, буда бе, оти бе утре. Шо можеш, денеска не оставај за утре. Мене ми се брза. Неговите пари нас не чекаат. Сега ќе влезиме кај него. Ти само седи и молчи, јас ќе ја редам работата. Хај викај го. Димко! Јас ќе видам, ти прибери и парите.
Dimko! Абе, чорбаджи Димко. А, Чорбачи Димко! О, чорбаджи. Абе, шампаве довлечка сега наваму, нели се сретнаме пред малку на патот го? Абе, имаме еден убав муабет со тебе да направиме. Муабет. Парно де, ајде. Ај, качете се горе. Ева, ка по скалите право горе. Ај. Ајде, добро дошли. Добро нашле. Добре нашле. Ајде, Бојро. Повелете, седнете. Седнете, абе. Седнете. Да ве прашам, шо ве натера вака прагот мој да го минете? Оти бе, чорбаджи Димко, да не ти го поминеме прагот, па Јас толку така, време се знаеме, бе. Пријатели, комши, луѓе се мешо се, Ама бе. до сега не бе Така е. Ама, што што вака кај нас? Се, нема да ја вртиме работата многу доколу, веднаш ќе кажеме зошто сме дојдени. Еј сега, ти, Димко, ние знаеме дека ти имаш спечалено тропоќе пари со аргатлакот имаш. Пари, од аргатлук што се спечала. Сега ние сакаме ти направиме тебе една добрина. Мене? Аха, еве со пријателов кај да овие денови ќе одиме в град да зафатиме трговија. И решивме ти да ни бидеш ортак. Тројцата да се заортачиме, да дадеме по пари сите, да направиме трговија, да спечалиме поголеми пари. Разбираш ли? Твоите пари да не ти стоат така бадијава, туку твоите пари да ти донесат нови, поголеми пари. Шо рече да не стоеле бадијала? Ти е многу, се пак е стоеле, што нема за стоење. Види са, домаќинке, ние дојдовме овде не со жена да правиме муабет, туку со маж. Кажи, бе, Така, ако е за правда, ние со жената си правевме таков муабет. Пред да влезете вие, се вели. И рековме ти, треба да се заврти некоја работа, за да може троа појќе пари да се заработи. Тоа ти велиме. Само јас вака како што ве гледам, не можам со вас да се мерам. Вие сте богати, имате пари, чорбаджи, луѓе на нога. Луѓе на нога? Немој. Ти за тоа ич гајле да немаш. Тоа си е наша работа. Колку ќе ставиш, толку ќе земеш. Ако ставиш повеќе, ќе земеш повеќе. Ти само фати се за работа со нас, а за другото... Ние ќе мислиме гајле да немаш, разбираш ли се? Шо? Ја мислам, мислам јас, ти сите пари што ги имаш да не ги даеш нам. Сите? Сите да ги имаш. Ами за давање, за даноци, за ова. После, кола е работа от ти са, колку појќе толку ќе клај, толку појќе ќе добие. Колку ќе дај тој, толку ќе дајме и јас толку ќе дам и тој толку ќе дај. Разбираш се што ти кажам? Разбирам. Разбираш се, колку појќе ќе даеш, толку појќе ќе земиш. Добро. Ич гајле да немаш. Абе, јас не разбирам многу таа работа. Види како оди сега, мислам. Ама, Чекај, полека се, ти не зборуваш. За масло, за... Ама добро вре, ај сега оди и донеси да се напиеме по една. Ај да ни трне работата. Ајде, остај да се машки му аби. Еш, гајле да немаш, ние на гнила штица не газиме. Со нас работата масло. Абе, ортаци, да ја прашам нешто. Шо вака ова времево се стемни, некако се намршти, еве и како силен ветер да сака да думне? Абе,
Ти си бил лептен торлак, бе. Абе ти, ич немаш ништо во тоа црпката, бе. Зошто? Ти ништо не знаеш, бе. Виж шуми, вакво времето, значи ќе се расипе. Значи ќе врне. Јас сакав да прашам само. Тикво дебелоглава селанска. Зошто бе? Така. Ај, Шо, бе? ај. Абе, слушате? Шо, бе? Абе, уште не се стемнило, а петлиња почнаа да пеат. Добре, да ти се плукна во таа глата дебела, бе. Ти човек ли си или ајван, бе? А? Оти бе, братче, бе, оти. Јас само прашувам, чудно ми се виде, бе, братче. Немој ти нам, брате, оти сиромав и богат, браќа не биваат. Тебе да ти фаќаше лејката, ќе ти тежеше кесето како нашето. Слушај се, пријател. Ти сега ќе треба тука троа да останеш, да се одмориш, а ние ќе одиме напред, да видиме да не има нешто на патот, разбираш ли? Оти сега ќе фати коријата. Аха. Густата шума ќе фати сега. Шо мене сам ќе ми оставите? Не, види сега, ти сега тука ќе стоиш да видиш да не некој лош човек ни доаѓа од зад грб, за да не... Да ни го кркне. така! Сега ние ќе одиме, значи, напред, ти почекај тука троа и после побрзај и ние пополека ќе одиме ќе не втасаш. Разбра? Да, значи сам. Сам, ама ти си сам, ама тука шумата е ретка. Гледаш, Се гледа, ретка е, ретка. а таму погуста и ништо не се гледа. Значи, подобро е двајца да отидеме видиме таму. што. Добро, де, вие Ајде, знаете, така, ај, вие ајде, знаете, така. ај, јас ќе почекам, ај. После ти трни по нас, ние ќе не станем. Право, се право. Слушај, бате се. Сега ако ќе дојде овој Торлаков, одма да го акниш погла. Каде? Абе, како каде бе? Тука, одзади по тилот. Акни го убо, одзади, и јас ќе му правам муабет, а ти бупни го и кој ќе го нечкостаме, ќе му ги собериме парите. Ама не, порано ќе биде јас да му правам обед, а ти да го мамнеш по глава. Оти мене ми е прв пат, па ми е страв да не сгрешам нешто. Добро, така нека биде, така нека биде. Ајде. Значи, се разбрат. Сега јас тука ќе се скријам, ти кој ќе дојде, правимо муабет. Добар ден, деца мои. Каде вака сте тргнале, ха? А тебе, староро, шо ти е гајле кај сме тргнале ние? Ха? Ами ви сега, мене толкова много и не ми е гајле кај сте тргнале. Ами ако не ти е гајле, врви си патот шо се. Аха, сакав нешто да ве опитам, бидува или не бидува? Ајде да кажи, ама побрзо ајде. Ајде ќе прашам. Сакав да ве опитам за времето нешто, с ношти. Туку се мрштеше како да ќе дувни ветер. Сетне како да ќе врни, а ниту дувна ветер, ниту заврна. Сетне и петните с нощи многу рано пропеа. Али знаете што е вака, а? Чекај, старо, ти да не си му роднина на оној Торлакон шо оди со нас?
Кој торлак? Ти селанец си? Селанец си? Да, селанец сум јас. И то сиромах селанец. Абе, велам ја, од села ни побудали на веков немаме. Абе, толку тврди во тоа, гледате, како ќуто ти се. Абе, останал ми, за време и за петли прашува. Абе, ајде, оди врви си пата, бе. Добро, ќе си одам, само пред тоа сакав да ве благословам. Нас. Вас. Во ти да не благословиш? Еби така, многу сте ми некако мили, па сакам да ве благословам, Гледаш ли што била убавината кога патуваш вака? Секакви будали ќе сретнеш попат и цел живот ќе си прикажуваш за нив. Ај да видиме и да чуеме како ќе не благословиш. Ај се. Ај, уедвај се. Магариња да ги сторам. Ајде ти биде едно магариња. Ајде ти биде едно магариња. Еле и ние, селаните бевме глупави, а? Ајде, нека ви ја Ирлија работата. Поможи Бог, дедо. Господ да ти поможи, момче. Каде вака, бе? Абе, дедо, да не виде едни двајца пријатели од тука да поминат. Двајца, велиш. Помина од тука и отидоа. Аха. Ама чекај, пред тоа сакам нешто да те прашам, момче. Ако имаш време да ми одговориш. Ами ние сме тргнати со тие двајцата побратими по работа додиме да бараме. Ќе ги стасаш, само да те прашам нешто за времето сакав. Вчера, ако можеш да ми кажеш, што беше тоа времето што се мрштеше, така како да ќе дувни, така како да ќе заврни, а ниту дувна, ниту заврна. А и петките многу рано пропеаја. Али знаеш за што беше тоа вчера? Абе, дедо, ти сакаш да се биеш шега со мене како овие двајца мои пријатели, Не се бием шега, момче, вистина те прашува. Ами за тоа не се прашува, тоа се господови работи, тој си знае. Така, бре, момче, да знаеш колкава радост ми направи на душата, штом го слушнав името Господово. Велиш така, Да, ти се пријатели твои. пријатели, па, знаеш, од недавна се дојдени во селото наше, вела тути во градот имале големи богатства, имале многу, па сега купија по еден чифлик во селото и така сетики живеат. И сега мене ме зема за ортак да одиме во градот, па таму да како ортаци да се збогатиме, да поможеме и јас во работата. Види, момче, лели си честно, човече. Да, често, ама тие така, се шега си умно. бија со мене. Се така. Ако. И лели знаеш за Бога, сега јас ќе ти кажам тебе нешто. Тие двајца не ти беа тебе пријатели. Не? Ги сетив по муабетот. Да, се ми века, оти сум бил овој дебелоглав селанец, торлак, така сетики ме навредува, ама шо да Ако, они ќе знаат убаво да си поминат за таа работа што ти ја правеле тебе. Туку слушај бе ти сега мене што ќе ти речам. Лели си кинисал за работа и бараш ортаклук, еве јас сум тука. Јас сум стар човек, гледаш. Мене за работа не ме бидува. Како ве, дедо? Ама ти си млад, јак си, а јас имам 2 магариња. Еве ќе ти ги дам тебе, па ти да работиш со нив. И вака ќе направиме. Што ќе спечалиш, мене ќе ми даиш 2 дела, тебе 1. Чунки 2 магариња ти дава. Бидува? Така. Полај ти за добрината. Така, ама уште нешто да ми ти кажам. Овие магариња, да не ги жалиш многу. Да ги товариш што поиќе можеш. Чунки тие се улежани. Не се многу работени, не се измачени. И види, самарот вака нека им стои на голо, немој некое чергиче или некое друго да им ставаш под самар. Да не ги спаствува Не, така нека си седат самарите на голо, а ти да ги товараш што поиќе можеш и што потешко. Бидува ли?
Кога ти велиш така, твоја стока е сега. Вака ќе направиме. А. Ќе работиш една година. А до година на ова исто место јас ќе те чекам тука. Ќе ми ги донесиш и магарињата и двата дела од парите. Едниот дел за тебе и секој по својот пат. Ти по својо, јас по мојо. Бидува? Бидува. Така. Ајде. Полајти за ова. Ајде. Добрина што ми ја направи. Ајде, оди човече. Ајде. Земи си ги магарињата. Ајде, полајти. Море, богати граѓани, вие мајтап ќе правите со селаните и со сиромашните. Ела сега да ве видам. Те и мене сака од добиче подолу да ме клаат. За ова ќе платат. Абе човеку, ти од селово ли си? Да, од тука сум, од село. Да те прашам нешто може? Може, ако можам да ти кажам, ќе ти кажам. Види, да не знаеш некој од селово да бара човек за работа. Јас за работа сум. Така да спечелам. Нешто ако може да се спечели. Абе, човече, тебе како Господ да те пратил кај мене. Зошто бре? Јас барам луѓе за работа. Ти бараш? Да. Ја. Мене ми требат луѓе за носење камења. Градам куќа, Куќа. а ми требат луѓе за носење камења, па како што те гледам тебе со магариња, Да, и ќе те земам и тебе и магарињата, И магарињата. само ќе ми работиш се додека ја завршам куќата. Ќе ти платам добро. Бидува. Бидува, нели? Бидува. Така. Биду. Ајде. Како што се договоривме. Сите дрва да бидат донесени. Јасно? Дебре, чурважи, јас не сум дете, договорено е договорено, готово. Добро, ама сепак да знаеш што има многу дрва за носење. Таде... Немој после магарињата не можат да издржат, не можам, горештина. Дебре, па ти магарињата камења издржаа да носат, а нема дрва да издржа да носат. Нема гајле. Добро, сега. Ич. Дали се камење или дрва на магарето му е седно. Само да знаеш, ако се договориме, да се договориме, ако дадеш збор да биде даден. Рака бе. Ај. Јас кој ќе кажам давам збор, зборот е даден. Така. Така, додам да бркам работа. Така, договорено? Договорено. Ајде се. Ајде. Поможи Бог, дедо. Господ да ти поможи, момче. Како што се договоривме, еве тука сум. Така. Сполајте многу за добрината. Како што се договоривме, со овие твоите магариња многу пари спечелив. Еве ги сега, подели ги на 3 еднакви дела, да си врвам јас по патот. Дај раката. Чекај. Така. Ете овие два дела, нека останат кај мене. Сполајте за добрината и да дојдиш кај мене. Јас тука близко во село овде живеам, Димко ме викаат. По дедо ми Денко сум крстен. По дедо ти Денко. Ај, ќе дојдам, го знам, салам домаќиње. Ќе дојдам да ме подпритро. Ајде, ај со здравје и Господ секогаш нека ти биди на помош. Ајде така. Ај, ој си со здравје.
деца, видовте ли сега дека не треба да правите шега со селаните и со сиромасите, а? А, ќе правите ли друг пат пак така? Господ да чува. И да брани, дедо. Го спомнавте, господа. Видовте дека има и посилен од вас, а? Видовме. Убаво. Сега да ви дам овие парички, што си ги спечаливте работејќи као магариња. Да си ги поделите на 2 дела, подеднакво. И друг пат вакви работи да не правите. Истина е ова, а на ваква Божја милост не се надеваме. Дедо, да те прашаме... Ај, Па тоа бил... Леле, прости ни, Господе, Прости ни. прости ни.